Од денеска во Центарот за култура Бели Мугри се изложени фотографии од осмата ликовна колонија Свети Пантелеймон 2020. Оваа година, поради пандемијата предизвикана од COVID-19, на ликовната колонија учествуваа талентирани уметници само од нашата општина, работеа под менторство на Александра Димитрова, стручен соработник за визуелни уметности при Центарот за култура Бели Мугри. Денес во Центарот за култура Бели Мугри, фоае 1, се отвара изложбата на младинската ликовна колонија, односно на дела кои што беа создавани за време на истата. Како што кажав, на изложбата денес, која што е осма по ред младинска ликовна колонија, се изложени 11 дела, поточно платна, работени во акрилна техника. Поради тешките услови и ситуацијата во која се наоѓаме, значи, оваа ликовна колонија се организираше и реализираше во поинаков начин од досегашните. Многу простор за дружба немаше, бидејќи ситуацијата, односно COVID-19, не го дозволуваше истото. Значи, делата се изработуваа во домашни услови. Учесници беа само од градот Кочани, значи немавме покането за да ги избегнеме сите тие, нели, препораки, односно и да ги запазиме препораките во однос на пандемијата. Јас можам да кажам како раководител на оваа ликовна колонија дека сум презадоволна од она што го сработија младите и се надевам дека својот талент ќе го надградуват во нивното образование кое што им следи. Ги охрабрувам да се запишуваат на факултетите, да го усовршуваат својот талент, бидејќи без работа и без продолжување, нели, на усовршување, талентот застанува кај што е. Учесниците на овогодишната младинска ликовна колонија Свети Пантелеймон 2020 задоволни од тоа како помина овогодишната осма ликовна колонија. Чест ми е што учествував на оваа младинска ликовна колонија по покана од професорката Александра Димитрова. Оваа година прв пат колонијата ја одржавме во домашни услови и сметам дека беше успешна. Сликите ги изработивме во три дена и повеќето учесници изработија по две дела. Темата на изложбата беше сликарството и развивање на уметноста за време на короната. Проектот Младинска ликовна колонија Свети Пантелеймон е поддржан од Министерството за култура и Општина Кочани и истата претставува важен карактер за изградба на еден млад ликовен творец.